Лесната индустрија, особено текстилството и преработувачката дејност, во која доминантни се малите и средни претпријатија, има значајно учество во локалната вработеност и извозот во општина Штип. Достапноста на градежно земјиште со уредена инфраструктура се смета за клучен предуслов за раст и развој на секторите. За таа цел, општината оформува нова индустриска зона на влезот од градот, а во тек е првата објава за продажба на градежни парцели по пат на јавно наддавање. Овие градежни парцели се со различни површини. Едната од нив е со површина од 3600 метри квадратни, другата е со површина од некаде околу 9500 квадрати. Истите нудат можност за изградба на приземје и два ката и почетната цена на јавното наддавање изнесува 61 денар за метар квадратен. Инаку, очекуваме апликациите за градежните парцели да бидат доставени во општина Штип до 23 февруари оваа година, а јавното наддавање ќе се одржи два дена после тоа. Планираното формирање индустриска зона во овој дел од Штип се гледа како можност за проширување на постојните капацитети на локалните компании и отворање простор за нови производствени погони со додадена вредност. Дополнително продадени се 20 од предвидените 100 парцели за домување во населбата Три чешми, што укажува на зголемен интерес за оваа локација. Како резултат на проект кој што беше аплициран во Министерството за транспорт, беше изградена секундарната инфраструктура за сите оние градежни парцели каде што во тек е овозможување на документација за изградба на предвидените куќи, односно за оние парцели кои што беа на продажба во текот на минатата година. Овие активности се дел од пошироката економска политика на општината, насочена кон балансиран урбан развој, поддршка на стопанството и подобрување на квалитетот на живот. За Сител, Трајан Ристовски.